Ако е диво градба, тогаш треба да се направи повторно снимање на објектот, да се нацрта архитектонски проект, да се испита конструкцијата, механичките својства на конструкцијата и да се испита асеизмичка квалитет. Тек тогаш да се впише во некаков си урбанистички план и тогаш да се платат комунали или да не се плати. Постапката мора да се врати наназад. Денеска као секој што иде по закон е ненормален, затоа што му треба, па ревизија му треба, па треба да чека електронско запишување на проектот во општина, па треба да чека одговор, па одговор од јавните претпријатија дали неговите капацитети, димензионирани инфраструктурни елементи се во согласност со можноста на таа инфраструктура. И вие има, трошите пари, трошите нерви, трошите време, за да тоа биде све законски, а некој тоа го прерипува и веднаш добива објект без никакви. Е, сега последиците се страшни. Можни, страшни, видовме.